Со промоција на сработиното во 2022 и презентација на плановите во 2023 година, министерката Тренчевска на панел дискусија посочи на законското решение за недела неработен ден, како и покачувањето на минималната плата на 18.000 динари, но и потенцираше дека нов раст на минималецот ќе има во месец март годинава. Но најшто е најважно, воспоставивме систем кој што ќе значи постојан раст на минималната плата и нема да зависи ниту од политичката волја на владата, ниту од министерот за труд и социјална политика, туку едноставно имаме систем што значи постојан раст на платите согласно новата методологија, така да во март очекуваме новата минимална плата да порасне за над 2000 денари, односно минималната плата да биде над 20.000 денари. Освен на платите, Тренчевска најавува и раст на пензиите, и тоа во март и во септември. Според неа, со согласувањето, кога пензиите ќе пораснат во септември, ќе имаме зголемување од 20% за година и 6 месеца, што никогаш досега се немало случено. Дополнително посочи дека пензионерите беа вклучени во финансиската поддршка во време на економско-енергетска криза. Покрај паричната помош од 3000 денари, пензионерите со пониски пензии од 14.000 денари се дели од последниот пакет антикризни мерки. Во услови кога нема да имаме толку голема инфлација како во моментот, а ќе расте постојано просечната плата и тогаш ќе растат пензиите. Очекуваме во март пензиите да бидат покачени некаде најмалку 5%, значи за неполна година, во период од 12 месеци имаме покачување на пензиите 16%, што никогаш досега не се случило да во еден така краток период пензиите бидат покачени за 16%. Во рамки на дводневната конференција на владата «Година на нови можности», Тренчевска посочи дека е подпишан договор за изведба со кој ќе се спроведе трансформација и адаптација на Заводот за рехабилитација на деца и младенци од Скопје во модерен рехабилитацијски сервис кој ќе обезбедува најразлични видови на индивидуализирани услуги за децата со попреченост.